После денешниот надпор, сакам да кажам дека беше фер и коректна игра од двете екипи. Влеговме многу мотивирано со желба за победа. Тоа и го остваривме со 5-2. Па како што кажа со играчот Крстевски, влеговме многу мотивирано на овој меч, бидејќи ни треба трите бода по минатиот кикс во Тетово. Сега ни треба уште фактички една победа за да бидеме и теоретски шампиони. Во среда играме куп исто со Сеје. Се надевам дека ќе победиме.